Откако се размрдавме со нашата другарка Ана Банана, следи првиот час. Здраво, наставничке! Добро утро! Добро утро! Како сте? Да ви кажам нешто, Рики е многу среќен, дајдејќи овдека, и денеска си го донесе и неговиот другар. Здраво! Здраво! Јас сум Рики. Здраво, Рики! Здраво на сите! Здраво! Како се, Рики и Пица? Одлично. Јас нешто, ај ке ви кажам подоцна малку. Јас се чувствувам одлично. Браво. Супер среќен сум. Браво. Денес. Денес ќе зборуваме за емоциите, за чувствата. Особено внимание ќе посветиме на лутината, на тагата, на стресот, зошто се чувствуваме така, каде го чувствуваме тоа на своето тело. А сега, за почеток, ви спремивме една куклена представа. Рики и Пеца се многу среќни да започнат. Одлично! Пеца, во твај чека да почне. Ајде, да се искам да ти решим. Публика. Супер! Здраво, Пеце! Па здраво! Сакаш да дојдеш да играме фудбал? Не сакам, не сакам. Тоа не е интересно. Шутираш, трчаш по топката, бјак, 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 бјак. Е, па што ти е интересно тебе, Пеце? Е, како што ми е интересно? Ја сакам да си играм, да си седнам и да си играм на компјутер. Па добро, Пеце, ја сакам да играм на компјутер. Ама ќе поиграме половина час, па ќе одиме да играме фудбал, да возиме велосипед, некои интересни работи ќе правиме. Рики, ти секогаш некои здодевни работи сакаш да правиме. Пеце, па ние сме деца, треба да трчаме и да си играме. Е, сега и на тебе сум ти лут. Лут сум и на мама, и на тато. Ми велат, ајде, Пеце, оди да си играш надвор. На сите сум лут. Е, па ајде, дојди да си играме. Убаво ти велат мама и тато. Ке ти помине така лутината. Е, како ке помине? Срцето ми чука 100 на саат. Рацете ми се путат. Се тресам. Мислам дека имам стрес, така ми вели мама. Стрес? Што е тоа стрес? Е, па гледаш, дека сум лут. Мозокот ми е како каша. И не сакам ништо да правам сега. Лут сум, лут сум, лут, лут сум. Е, па, Пеце, знаеш ли како да си ја смириш лутината и стресот? Па да, ќе седнам на компјутер и ќе си играм игра. Пеце, јас мислам дека е подобро да си пуштиш музика и да танцуваш. Ја не знам да танцувам, а може да пеам. Ја знам многу гласно да пеам. Одлично, Пеце, можеш. Нас учителката ни каже дека тоа е супер. И па добро, баш ќе пробам да пеам гласно. Пеце, знаеш дека јас сум ти добар другар и сакам да ти помогнам. И на мене мама ми вели дека понекогаш правам тантруми. А јас не знам што е тоа. Да, јас го слушнав тој збор. Баба ми вели, леле, пак, Пеце, пак ти имаш некој тантрум. Е, па мене се ми личи дека тантрум и стрес се нешто слично. Знаеш што? Нас учителката ни покажува вежби како правилно да дишаме. Тоа помагало исто така. Да дишам? Па јас знам да дишам. Па знам, Пеце, дека знаеш, но има разлика кога дишаш правилно. Сакаш да ти покажам? Ајде. Ајде, земи воздух низ носот, полека дигај ги рацете нагоре и почни да го испушташ воздухот, спуштајќи ги надоле како да правиш балон. Еј, Рики, па ова било многу интересно. Виде, виде, дали си уште лут? Не сум лут повеќе, се смирив. Исто така се смирувам и кога ќе идам да си играм со Ема. Ема? Која е Ема? Емка Кремка, другарка од мало. Сиграме во дворче во Ѓорче. Знаеш дека си во право? И јас сум многу среќен кога си играм со Марко. Марче, царче. Ајде, Рики, да одиме да играме фудбал. Ја шутирам прв. Ајде. Јее, браво, браво. Еба, Пеце и Рики многу се добри другари. Пеце и Рики се и добри глумци. Да, многу се добри другари. И сега Пеце сака да ве праша, зошто беше лут, се сеќавате? Бидејќи не му дозволуваа да си игра на компјутер. А дали беше во право? Не беше во право. И сега,
Бидејќи беше луд, се сеќавате каде му беше лутината? Лутината му беше некаде во стомакот. Во стомакот. После што му се случуваше? Не се тресеше вака. Тресеше, беше многу нервозен. И вака тука црвени не му беа обравчиња, да. И се потеше и почна глава да го боли. И многу го болеше. И што направија после Рики, што му предложи ти Рики? Ти си многу добар другар. Јас многу сакам да си играм надвор. Многу сакам и со другарчињата да си играм надвор и сам да трчам, да си возам велосипед, тоа ме прави многу среќен. Па ти Рики си многу добар другар. Да. И ти се договорија и Рики му покажа техники на дишење на пица. И го расположи со разговор. Да, дишеа и го расположија, се расположија и отида да играат. А освен дишењето? Предложи да ги прави работите што тој ги сака. Така е. Пеце многу сака да пее. Да пее, многу да. Гласно да. Пее. И треба да пее. И треба да пее. Ти танцуваш, нели? Ја танцувам. Супер. И да фи на танц. Многу баво научив, да. Одлично. Лина, ти како си ја кога си многу лута, шо правиш? А јас не сум лута, никогаш. Никогаш не си лута? Не, не. Одлично. Јас не видиме, ние може ли да ги разпознаеме сега да боите? Еве имаме... Еве Лина. Марија, ти каква беше? Па јас не сум да лута, разпозна... ти не си лута? Не сум лута, но... Добро. Јас сум лута кога никој не изучитува правилата во нашата стокатница. Одлично. Па јас ќе бидам малце тажен. Понекогаш сум тажен кога Рики не сака да игра со мене. Имаме едни, може ли да ја нацртаме каде точно ви се наоѓа вие вака пробајте да бидете лутина, да видите каде ви е лутината. Да нацртаме. Не ми доаѓа. Не ми доаѓа? Никогаш не си била лута, Алина? Сум била лута никогаш, комшо кога ќе ми изнервира на стане. Шо ти прави комшо? А комшо што се не ни прави наситана, само некакви белје. Еднаш ми кажа дека открил некаква временска машина и се скриво временската машина, јас го барав, ја кренав цела зграда, дојде детективот да го бараме, многу бев уплашена, а тој се зезал со мене, се шегувал. А мама тебе ти вели дека никогаш има стрес? Мама ми вели, мама има да стрес. Јас не знам што е стрес, ама сега веќе знам. Да. И баба кога ми вели тантрум, Пеце, имаш ти тантрум. Ама сега знам како да дишам и да си се смирам и си одам одма со Рики, со мојот другар и ќе си играме надвор. Може сега да нацртаме каде ни е стресот? Кога ќе ти изнервира комшо, да нацрташ каде си ја чувствуваш нервозата и стресот. Дали во главчето, дали ти се путат рацете, дали нешто не ти е добро во стомакот. Така. А тоа е многу убаво вие што сте срекни и знаете секогаш да... И во стомачето. Во стомачето. И срцето ми бие, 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 бие. И главчето ми исто ми работи, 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 работи. Каша ти е во глава. И ноѓињата ми цукаат, цукаат, цукаат. И рачињата ми се потат. И многу ретко сум под стрес, ама кога сум под стрес, сум така целото тело ми е под стрес. Е ваква сум кога ќе ми изнервира. Не, брзо диши, земи длабоко воздух. Слаба, кога дигни ги рачињата горе и издиши. Супер. Веќе е по-добро? Не ли? По-добре. Супер. А можете ли вие да препознаете некогаш кога некој дете, например, прави, например, вака, јас се веќе направам. Јупи! Да, тоа што дете е многу срекно. А вака, Ирина, ти? Тогаш е разочарано и тажно. А вака, не ли кој ќе прек... Бесно. Бесно е, не ли? Кога диша брзо. Но секогаш имаме некои алатки што ќе си ги употребиме за да можеме се смириме. Значи користете ги за тоа што стресот и нервозата нели влијае многу на нашето здравје. Да. А кога ние немаме имунитетот ќе ни се намали, тогаш не можеме ни да се бориме со вирусите. Да, и плоски тога расипаме целиот ден. Точно, така е. Точно. И најубаво е да се смееме. Да. Затоа што смеењето е здравје. Точно, да се дружиме со луѓе што не прават срекни, што имаат позитивна енергија. За да бидеме и ние срекни. Е, а навечер, Рики, шо ке правиме, шо да им кажеме на тато и мама? А, навечер, може една домашна задача за денешниот ден, на мама, тато, баба или дедо, некоја стара изворна песна, да ја научите и да ја пеете заедно. Стара изворна песна со баба и со дедо? Да, некоја омилена нивна песна, да видиме која е нивна омилена песна. Марија, вие ти си пеела никогаш со... во кругот на фамилијата некоја така убава традиционална. Традиционални песни мислам дека не сум пеела, ама дека пеев пред моите дома пеев. Многу. Уме баба ми се викаше Марија и јас ја пеев. Не се бели, маре, мори, не се... Одлично. Браво. Супер. Така, деца. Значи, секогаш кога сте лути,
Пробајте да дишите, пуштете си гласно музика, пејте, играјте зумба, играјте со другарчињата, излезете си надвор, имајте си добро другарче како Рики и пау. И останете никогаш не да бидете лути. Да. Завршивме со часот, научивме како да бидеме насмејани постојано и како да ги ришиме, да го ришиме она чувство на лутина, значи со дишење, со дишење и да се дружите со позитивни и насмејани луѓе како што се дружам и јас. Така, и никогаш да не ви е срам дома да играте и да пеете. И постојано да играте и да пеете, и дури кога учите да играте и да пеете.